Добар ден, почитувани. Ова е уште една нова телма амбуланта, реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Забрзаниот технолошки развој имаше силно влијание врз промените во квалитетот на човековиот живот, но и во медицината, во раното откривање на болестите и нивното поефикасно лекување. Меѓу најважните достигнувања во модерната технологија се компјутерската томографија и магнетната резонанца, со кои може да се откријат тумори и карциноми, но и да се добијат информации за целокупната состојба, здравствена состојба на пациентот. За начинот на диагностика на туморите денеска ќе зборуваме со доктор Магдалена Поповска-Цветкова, специјалист по радиодиагностика во клиничката болница Жан Митрев. Ќе погледнеме влог реклами, а веднаш потоа се гледаме во студиото со разговорот. За диагностиката на туморите со различите методи на снимање денеска зборуваме со доктор Магдалена Поповска-Цветкова, специјалист по радиодиагностика во клиничката болница Жан Митрев. Докторке, добре дојдовте во студиото на Телма. Добар ден, Марија, благодарам на поканата. Како и секогаш ми е драго да бидам ваш гостин и да одговориме на поставените прашања. Докторке, расте бројот на лица заболени од карцином секаде во светот. Вела дека е клучна раната диагностика за лекувањето да биде што поуспешно. Па можат ли да се видат туморите кога се многу мали на снимките? За жал, бројот на карциномите расте и тоа расте се во помладата популација. За разлика од минатото, кај што некои карциноми се знаеше дека се по 50-та, по 60-та година, сега имаме случаеви во 30-та, во 40-та, значи појава на карциноми кои не биле во минатото. Затоа е најбитно да се навремено диагностицираат. Како што споменавте, не се најнови, него диагностичките модалитети, како што се компјутеризираната томографија и магнетната резонанца, ни помагаат да ги откриеме туморите кога се многу мали, и на тој начин, колку порано е откриен туморот, лекувањето ќе почне порано, им постојат доста современи методи за лекување и животниот век се продолжува, а не само животниот век, туку и квалитетот на животот. Затоа што е многу битно пациентот не само да живее на палиативно, што често велиме, туку да има и квалитет на животот. Значи, ние можеме да откриеме кога се многу мали, кога во зачетокот на туморот, да кажеме, и тогаш пристапот е сосема поинаков. Што значи многу мали? Неколку милиметри? Сега не би можела да зборувам со милиметри, затоа што зависи во кој систем се наоѓа туморот. Кога зборуваме, например, за тумори на дојка, еве ќе ги споменам кај жените како најчест карцином, а магнетната резонанца не е понов крик на технологијата, да кажеме, во диагностицирање на туморите и можеме на ехо диагностика со ултразвучниот преглед и на мамографија да не се видливи, додека на магнетна резонанца туморот да биде многу мал, но сепак да ни покажува некое пробојување и да ни поставува сомнение, па веќе да размислуваме во насока дека тоа е карцином, што, например, може би со другите методи би го виделе малку подоцна. Кога станува збор за туморите, тие се меки ткива. За меки ткива, какви методи на снимање препорачувате? Значи вака, сега имаме различни видови на тумори според системот во кој се наоѓа, рековте меки. Значи, да, главно тоа се мекоткивни, постојат и коскени тумори, значи различни видови на тумори и според тоа кој вид на снимање. Кога зборуваме за туморите на главата, ќе почнем од најгоре, за да направиме некоја предослед на туморите. Во тумори на главата, почетна метода најчесто е компјутеризираната томографија, но за да можеме да видиме како делуваат на структурите, составот на туморите, метода од избор ни е магнетната резонанца и секогаш контрастна метода, за да можеме подобро да видиме како е васкуларизиран туморот. Кај туморите на мозокот постојат и други диагностички алатки кои ние ги користиме, како што е дифузијата, спектроскопијата, која ќе им помогне на неврохирурзите во третманот на туморите. Понатаму како проаѓаме надолу, значи низ телото, туморите во вратната регија. Значи може да бидат тумори мекоткивни на васкуларни структури, на лимфни жлезди. Сите тие во почетно, значи се надополнуваат, кога ќе кажеме со што најдобро ќе ги откриеме. Со компјутер стартуваме најчесто како побрза диагностичка метода, за разлика од магнетот кој што временски трае подолго.
па се надополнуваме со магнетот, работите кои не сме ги виделе со компјутер со магнет. Но, например, ако зборуваме за тумор на коските, тогаш компјутерот ќе ни даде подобро за разорот на самото коскено ткиво, а за инволвираноста на мекоткивните структури, магнетната резонанца ќе ни помогне и ќе ни се реши случајот. Така да, тумори на белите дробови, еве исто да ги споменам, како една од многу честите карциноми. Инвазивни постојат различни видови, значи на тие тумори според составот на ткивото и ги диагностицираме со компјутеризирана томографија. Таму магнет користите или не? За белите дробови златен стандард не е компјутерот на компјутерската томографија, која што ја правиме, значи нативна и серија со контраст. Значи компјутерска томографија за бели дробови, а ако некој има проблеми со абдоминалните органи, да речеме проблем со стомакот? Предноста на компјутерот во однос на магнетот е што можеме по широко поле. Така да кога например ние имаме сомнение за тумор на белите дробови, кој ќе го направиме компјутерот, најчесто правиме ги компјутер на абдомен за да видиме дали имаме проширеност, односно секундарни депозити или метастази, попознати кај народот, во црниот дроб и во околните структури. Така да, значи, за конкретно белите дробови е тоа. Но самите, значи, компјутерот и магнетот ни прават диагностика, која што понатаму ја продолжуваме со биопсија исто која се прави под компјутер. И со таа биопсија потоа се прави патохистолошка верификација за да помогнеме на нашите клиничари на начинот на третман. Доктор, има некои истражувања кои што покажуваат дека кај 7% од пациентите при диагностицирањето на карцином се утврдуваат метастази наместо примарниот карцином. Можно ли со сите овие методи на снимање да не можете да најдете од каде потекнува карциномот? Многу често првен, како што кажавте, се откриваат метастазите. Тоа е кога пациентот има некоја нелагодност или губење во тежина, губење на апетит и доаѓа на преглед, дали првен кај матичниот, па кај специјалист доктор и се насочува да се направи тој компјутер, ако правиме, како што споменав, торакс абдомен. Ние можеме понекогаш ќе ги видиме промените во црниот дроб, кои одат во прилог на секундарни депозити, како што кажавте, но не го гледаме примарниот. Па се оди на истражување, да се снимат дел по дел од телото или според најчесто кој карцином, каде дава метастази, што очекуваме, во кој орган да биде туморот, така да многу често се дешава првен да се откријат секундарните депозити, а понекогаш, ако воопшто едноставно не се гледа кој е примарното, со патохистологијата што ја спомена, со биопсијата? Да, со биопсијата, со патохистолошкиот наод, утврдуваат според видот на клетките најчесто за метастатскиот кој тумор би можело да биде за да се насочиме во која насока да размислуваме и што понатаму. Споминавте дека за некои органи е потребна магнетна резонанца, за други компјутерска томографија, најчесто комбинирано, споминавте, но која е разликата помеѓу магнетот и компјутерската томографија? Еве сега да ни разјасните, да започнеме од количината на зрачењето што имаат. Какво е зрачењето на компјутерската томографија во споредба со магнетната резонанца? Тоа е најчесто поставувано прашање кој ќе дојдат пациентите колку ќе бидам озрачен. Компјутеризираната томографија работи на принципот, значи на користење на ионизирачки зраци. Но во денешно време се користат современи компјутерски томографи, кај што дозата на зрачење на вистина е сведена на минимум. Ние на крај на снимањето ја имаме таа доза и секогаш мислам се гледа и се оди на минимална доза. За разлика од компјутерот, магнетот не користи ионизирачко зрачење. На кој начин работи? Значи, магнетот работи на принцип на магнетизација на водородните иони во човековото тело. Човековото тело има најголем процент не е составено од вода. И доаѓа до магнетизација, ние кога го правиме магнетот, ставаме коил. Тоа е еден дел кој што делот од телото го снимаме. Ако снимаме глава, се става на главата. Ако снимаме колено или било кој зглоб или значи абдоменот на органот е така и така се насочуваат значи магнетното поле кон тој дел од телото и доаѓа до магнетизација на водородните иони и на тој начин ние добиваме сигнали кои што самиот апарат ги обработува и добиваме слика. Во магнетот користиме различни секвенци кои ни даваат различен сигнал од ткивото. И врз основа на тоа ние определуваме за каков состав, дали станува збор за цистична компонента, дали станува збор за солидна компонента, дали составот е повеќе маст
дали повеќе вода, дали има крв. Значи, на тој начин, според сигналите кои ги даваат, ние можеме да утврдиме составот на тоа туморско ткиво, дали солидно, цистично или слично. Значи, магнетната резонанца нема потреба да се плашат луѓето од зрачење, затоа што не постои зрачење и буквално ја користиме од 0 години, па да кажеме од 0 до 100, затоа што им најмали дечиња, само што проблемот е кај малите дечиња што мора да се мирни, А не се мирни. а не се мирни, кај магнетот, затоа што трае подолго од компјутерот, на почетокот споменавме. И магнетот е осетлив на секое движење на делот од телото кој се снима и тоа ни прави артефакти, не би требало да повторуваме секвенцата и затоа секогаш им кажуваме на пациентите, значи не е ништо болно методата, нема зрачење, но мора да останете смирени. Затоа најчесто ги опуштаме, се ставаат слушалки, се пушта музика, некоја релаксирана атмосфера, а дечињата најчесто ги работиме со анестезија. Ги успевате, значи. Да, имаме соработка со нашиот анестезиолошки тим. За да може да се Да, се изведе прави тој тип подготовка, на за да можеме снимање. да го направиме снимањето како што е треба, за да добиеме посакуваниот резултат. Компјутерската томографија, како што споменавте, има одредена доза на зрачење. Како таа влијае врз организмот? Како што споменав, таа доза не е голема, но секако треба да се внимава и стално внимаваме зошто се снима пациентот и колку се снима. Значи, само кога е неопходно да се направи. Апсолутно, не може. Или сме пречесто? Значи, не сме сега некој да му текне, нешто не сум добро, сакам сам да се снимам. Значи, мора по лекарска индикација. Затоа викаме, одат кај клинички доктор на преглед, се утврдува каде е проблемот, се сумираат резултатите од претходни клинички лабораториски исследувања и докторот врши проценка која регија од телото пациентот треба да ја сними. И сега имаме ние почесто снимања кај пациенти кои ги следиме во однос на терапија кога примаат, пациенти кои се на хемотерапија. Во тој случај оправданоста секако е поголема, затоа што користа која има пациентот од следење дали му делува терапијата, тогаш внимаваме само на дозите кои ги примаат и постојат механизми за да се намали дозата на зрачење која приема пациентот. А инаку апсолутно не е снимањето денес ке ми текне, ке појдам, ке се снимам, утре ќе идам другиот дел да Така, се снимам. ова е една корисна информација која што треба да ја знаат сите, бидејќи многу на своја рака одлучуваат, како што споменавте, да си направат некои снимање за да потврдат или пак исклучат некој собствен сомнеж. Тоа значи дека снимањето со компјутерска томографија кај пациенти кои што се болни од карцином може да се спроведува почесто, нема да се забрза болеста поради зрачењето? Тоа има дилема. Не, нема да се забрза, со тоа што значи многу изложеност на ионизирачко зрачење во тек на долги години може да направи некои промени на структурите на ниво на клетките. Затоа и ние кои сме изложени на тоа, јас, например, еве како радиолог работам во таа зона на ионизирачко зрачење, моите колеги, технолозите кои снимаат, и ние носиме постојано тие дозиметри. Тие дозиметри ја мерат дозата на зрачење која примаш и никогаш до сега не се десило да отстапува, мислам. Она значи се затоа што имаме заштитни, сето тоа е регулирано, постои закон во државата кој што се регулира и се внимава на сето тоа. Исто и за пациентите ние внимаваме, се грижиме за нивното здравје, а во однос на тоа што кажавте сами, баш од таа причина постои значи согласност која пациентот ја потпишува и претходно информативен разговор, технологот или докторот кој ќе го прави прегледот, разговара со пациентот, му објаснува какво е снимањето, што е, како е и доколку е на свое барање, во многу моменти ќе сватат дека треба првен да се појде на клинички доктор, затоа што не ме заболе, мислам, имам болка во градите, ќе се снимам или ме боли кичмата, ќе идам, ќе се снимам. Тоа не оди Значи, по тој мора редослед. доктор да види и затоа што се си има своje предности и негативности, мислам. Дали е секогаш неопходно кога станува збор за туморите да се користи контраст при овие снимања и при магнетна резонанца и компјутерска томографија? Да. Во најголем дел од случаевите, да не кажам секогаш, кога имаме сомнение за туморска промена, потребно е да се даде контраст. Зошто? Затоа што туморот содржи, значи, клетки кои се промениле
нормалната клетка во нашето тело е измената, мутирана и постои една патолошка васкуларизација, што ја нарекуваме на таа клетка, и се бои. И сега ние треба да видиме какво е боењето, да ја издвоиме од останатите структури и затоа секогаш даваме контраст. Контрастот кој го даваме кај компјутеризирана томографија е различен од контрастот кој го даваме кај магнетна резонанца, за различни типови на контраст станува збор. Кај компјутеризирана томографија се дава поголема количина на контраст, кај магнетот помала количина, затоа што реков различен е составот на контрастите. Сега да не навлегуваме во составот на контрастите. И контрастите се излучуваат преку бубрезите. Преку урината, значи? Да, ете така. Што значи попримен контраст би требало да се пие поголема количина течност. Да, течност, поголема да се изфрли количина тој на контраст течност. надвор од телото. И секој пациент пред снимањето, иако сега во некои понови што постојат студии, не постои комплетна поврзаност помеѓу вредностите на уреа и креатинин од лабораториски параметри ги користиме, кои ни покажуваат каква е функцијата на бубрезите. Доколку имаме покачени вредности на креатининот, значи дека има пациентот некој оштетување во функцијата на бубрезите, се пресметува нашиот нефролог, гломеруларна филтрација, како е сето тоа, и одлучуваме дали смееме да му дадеме контра. Значи не секогаш не значи дека ние не може секој да прими, има ситуација кога апсолутно мене ми е потребно за прегледот, но јас би го довела пациентот на диализа, значи така да не би смеела во таков случај да дадам, и затоа со огромна предпазливост и внимание се врши подготовка на пациентите. А доколку пациентот веќе е на диализа, постојат пациенти кои имаат проблеми со бубрезите и се на континуирана диализа, а на денот кога има диализата, најчесто тогаш го правиме снимањето за да веднаш пациентот се прочисти по тоа крвта за да од контрастот. Да. А кој контраст, дали тој што се применува кај магнетната резонанца или па компјутерската томографија, дава поголем ризик за развој на алергиска реакција? Контрастот кој се користи за компјутеризирана томографија почесто ни дава, иако и тоа е ретко, но ако споредуваме компјутерот со магнетот, да, контрастот за компјутер повеќе може да даде алергиска реакција. Тоа е на јоден препарат и тој може почесто да даде алергиска реакција, но и за тоа постојат начини на припрема на пациентот. Доколку ние имаме анамнеза дека пациентот еднаш примил контраст и се јавила алергиска реакција, алергиската реакција може да биде од блага до многу сериозна реакција, постои и подготовка на пациентите пред снимањето. Значи 2 до 3 дена пред снимањето се прави подготовка, се дава терапија. Така. И таа терапија спречува да се појави таа алергиска реакција кај пациентот, а не да е Боже, ако е нов случај, немаме историја дека претходно направил алергија или му е прво снимање, секако значи ние сме сите обучени, едуцирани како за прва помош почетна и веднаш го повикуваме ако дојде до висока некоја појака алергиска реакција, нашиот тим од анестезиолози, за да се спроведе малку посериозен или нормално. Докторки, оние што имаат проблем со тироидната жлеза, често прашуваат дали смеат да ги примаат овие контрасти кои што содржат јод. Тоа зависи, значи, од моменталната состојба на тироидната жлеза, дали е во хипо, дали е во хипер, нивото на тироидните хормони, и тоа исто така правиме. Проценка и секогаш во прашањата е, и доколку отстапуваат вредностите, се консултираме со ендокринологот кој е кај нас, и ако не дозволува ситуацијата, се одложува нормално снимањето со или пак се заменува со нешто друго? Може така нешто се направи? Препаратите кои се користат кај компјутер, сите се на јодна база, контрастите, да. Ако ептен е контраиндицирано, тогаш се оди на магнетна резонанца да се сними тој дел од телото, затоа што контрастот за магнет не е поврзан со состојбата на тироидната да прави проблеми, затоа што кажав, составот на контрастот за магнетна резонанца е сосема поинакот од составот на. А во однос на степенот на алергија што споменавте за контрастот за магнетна резонанца, многу помал, и тој при некој веќе постоечки оштетување на бубрезите во многу мал процент може да даде она као фиброза. Е ставена во сите тие, но ние не сме имале во нато на 15 години веќе имам искуство со работа со тоа, такво нешто не сме имале. Значи тоа е исклучително ретко. Да. Само да ги поканиме гледачите од овој момент, почитувани, емисијата ќе биде контактна. Споменавте дека должината на снимањето се разликува кај магнетната резонанца и компјутерската томографија. Кај магнетната резонанца трае подолго, што значи тоа подолго? Колку време трае?
Значи, магнетната резонанца, како што кажав, затоа што користиме повеќе секвенци, трае најмалку 15 на минути. Тоа е Да минимум. кажам дека минимумот е кога снимаме од рабетниот столб цервикален или лумбален рабет. Ни се најкратки снимања од сето тоа, да кажам по 15 минути. Инаку магнетната резонанца најчесто ни е од 30 до 45 минути. Ако го даваме контраст, нормално уште 10 на минути плюс, за разлика од компјутерот, кој затоа што кажав ги имаме, нели, најновите скенери, самото снимање значи во секунди. Трае подготовката за снимањето може би трае подолго, затоа што еве земање на согласност на пациенти, ставање на канила, за да дадеме контраст, секој пациент медицинската сестра мора да го подготви со ставање на канила. Разговор со пациентот, сето тоа значи 10 на минути пред снимањето пациентот е присутен, а самото скенирање е во секунди на компјутеризираната томографија. А дали компјутеризираната томографија е чувствителна на движење како што е дишењето? Не, затоа што, како што кажав, ние имаме во нашава болница 256 лајсен скенер и тоа е најбитно кога снимаме компјутер на срце, например, и на тој начин се фреквенцијата, сето тоа балансира, неутрализира и немаме проблеми со снимањето. Нормално пациентот не смее да мрда со нога да крене затоа што ќе ни направи артефакт или она главата да ја подигне. Но не е осетливо како кај магнетот. Како кај магнетот, нормално е каде што секој пациент мора во да се тек на мирува. снимањето, а кај компјутерот не е проблем мирувањето затоа што трае во секунди. 10 секунди ќе издржи секој да биде мирен. Кај магнетот треба 30 минути да биде мирен. И затоа е потешко во однос на изведување за пациентот. Но, како што кажав, да се Меѓу другото и клаустрофобично може да биде. Па да, имаме, магнетот. например, и возрастни пациенти кои имаат проблем со затворен простор и во тој случај и кај тие пациенти имаме можност за снимање со анестезија. Имаме гледачи, да ги вклучиме, да им Ајде. дадеме можност да постават прашање во денешната Тилма амбуланта. Добар ден за првиот од нив. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до емисијата и до докторката. Благодарам. Па вака, јас сум оперирана од дојка Така? и би сакала да ја прашам докторката. Јас сум 3 степена и дали нешто треба да се внимава на исхрана и правев скелет на коски. Значи добро е, све само имам некои промени во колена и во рбет. Ама многу имам големи болки во колена, од колена до левонозите. Така, само да нагласам дека денешната гостинка е специјалист по радиодиагностика, таа може да ви каже за испитувањата со методите за снимање, што би препорачала за вашиот случај. Повелете. Пациентката затоа што е оперирана веќе од карцином, најбитно е редовно следење на состојбата и локално на местото кај што е, дали е комплетна мастектомија или направена квадратектомија. Исто така да се следи другата дојка, но и, како што кажавме, да не се дојде до пројавување на секундарни депозити метастази во телото. Тоа е најчесто користени како протоколи за пациентки по операција на карцином на дојка. На 6 месеци се прави ехоконтрола на дојките. Мамографија, ако кај здрава пациентка е на 2 години после 40-тата, кај овие пациентки еднаш годишно се прави. И редовно во консултација со онкологот се прави компјутеризирана томографија на торакс и абдомен, значи да се видат белите дробови и стомакот, стомакот, црниот дроб како најчести места кај што може да се прошири и како што спомена пациентката што правила скен на коски, затоа што дојката знае да даде секундарни депозити и во скелетниот систем. Со тој скен се гледа дали постои акумулација на контраст во определен дел од скелетниот систем. Значи контрастот всушност се абсорбира на местата каде што има се акумулира и покажува метаболна активност. Тој дел, но тоа е во 5 скен центарот кај што го прават. Ние тоа не го работиме. И потоа со онкологот се утврдува терапијата, како ќе продолжи терапијата кај пациентката, затоа што карциномот на дојката, значи скелетна структура, бели дробови, црн дроб, мозок, се местата кај што предилекционите места кај што дава метастази, никогаш не се знае. Најчесто во денешно време со оваа навремена диагностика што ја споменавме на пациентките, се откриваат во стадиум кај што не постојат метастази, со современата терапија се помага да се спречи, но ако дојде до појава на тие секундарни депозити метастази, повторно е потребно ова следење
со нашите диагностички модалитети кои им помагаат во правилна терапија на онколозите. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Јас сакам да прашам докторката, ќе бидам што може пократка. Имав назофарингиален тумор кој што се установи овде во Македонија, меѓутоа отидов пошто клиничката слика беше степен 4, а биопсиите беа бенигни, отидов во Италија на други биопсии по натамошно лечење, каде што ми направија тотал боди скен во интерес на воспоставување на диагноза. Тоа беше јануар, ме оперира и овде во ноември веќе ми се јави степ пред терминален стадиум колон канцер. Како знаеме дека ракот на дебело црево му треба долго време за да се претвори нели во малигно и така натаму, прашањето ми е кратко. Како можеше во Италија, во Универзитетски клинички центар, правејќи ми го боди скенот 10 месеца пред тоа да не утврда дека мене имам масивен карцином на дебело црево? Благодарам. Ви благодарам за вклучувањето. Повелете. Значи вака, со компјутеризираната томографија и магнетната резонанца постои таа опција да се направи која ќе кажат пациентите сакам да ми го скенирате целото тело. Но најголемиот проблем е при скенирање на тоа цело тело, конкретно со магнет што многу го и промовираат и го фаворизираат. Јас сум секогаш со резерва за тоа, затоа што ние можеме да поставиме сомнение за определен дел, но повторно, за да можеме да направиме проценка на самата туморска маса, ни е потребно таа висока резолуција која се прави со скенирање на определен дел од телото. И затоа при скенирање такво на цело тело, може да дојде до превид доколку промената е мала. А доколку се водиме по симптомите кои ги има пациентката, ако имала промени во столица, затоа што карциномот на дебело црево најчесто оди со промени во столицата. Може да се појави крвава столица, диареја, обстипации. Во тој случај, во консултација, дали најпрвин се поаѓа нели кај докторот што е гастроентерохепатологот, па ќе направат колоноскопија најчесто, и потоа со компјутеризираната томографија ние правиме стейджинг на карциномот во однос на инволвираност на торакс, абдомен, односно како што кажавме да нема метастази, додека пак магнетната резонанца, повторно ќе напоменеме дека се надополнуваат методите, ни служи за стейджинг на самиот карцином во однос на пробив на фасцијата што постои таму. Значи да определиме точно дали имаме пробив или е инситу карциномот, локорегионални што ги нарекуваме лимфни жлезди, околна зафатеност на пелвичен зид, околни органи тука како што е мочниот меор, кај мажите, нели, простатака и жените тука со утерус и сето тоа. И затоа е потребно, значи, да биде фокусот на органот со кој имаме проблеми. Се враќаме на почетокот на разговорот. Така. Уште еден гледач ке вклучиме. Ајде. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Ве молам да прашам поздрав до емисијата и до... Ви благодарам. Кој е вашето прашање? Видете, моето прашање е пред известно време на главата ми се појави ко мозилче така нешто. И отидов на доктор, докторката ми рече дека имаш туморче. Меѓутоа, после известно време, после 2 месеца, 3, отидов кај друга, докторка ми рече дека немам ништо. После отидов кај трета докторка. Она ми рече, имаш туморче. Сега кога да слушам дека ми дадоа и упут за операција за пластична хирургија. И да ми одговори докторката што да правам во овој случај. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Ова е некој туморче веројатно на кожата. На кожа, да. Не, но Тука. значи станува збор за промена на кожата кои може да бидат, како што спомнавме, од липоматозен состав, фибромчиња, најчесто атероми по состав, а може да се и малигните меланоми. Така да, значи, сепак кожен лекар прави проценка за туморот и се упатува на пластика за вадење на промената. Тука, значи, нашите диагностички модалитети за диагностицирање на самата кожна промена не. Ние сме, доколку се утврди дека станува збор за малигна промена, да се процени
степен на проширеност, дали постојат секундарни депозити во телото. Така да, значи, треба да појде пациентот на пластика, да се процени, да се види, ако постои, значи, тоа е веројатно палпабилно, ако постои го осеќа под прст, и да утврди пластичен хирург дали треба да го извади, и со вадењето патохистологија ќе се утврди за каков тип на промена станува збор. Да проговориме за квалитетот на снимката на магнетната резонанца наспроти компјутерската томографија. Се разликува ли во прецизноста, во видливоста? Апсолутно се разликува, затоа што со компјутеризираната, ако земеме ние ко радиолози, стално викаат кај на вас се е сиво-бело. Да, мислам сликите кои ги добиваме. Тука ги имаме, тука и на видео зидот има. Изгледат исто, да. Да, така да навидум за лаичкото око. Ете така, за обичниот човек изгледа дека све е сиво-бело, но постојат разлики во тој дензитет кога зборуваме за компјутер, густината, и во магнетот што ви споменав, според сигналот кој го дава во различните секвенции кои го користиме, така да постои разлика, и со магнетната резонанца, кај тие мекоткивни промени, можеме да утврдиме, како што споменавме, добро да го утврдиме составот на солидната и цистичната, односно цистичната, дали повеќе ни оди во прилог на хеморајчен. И со компјутерот можеме, затоа што ја мериме со Хаусфилдови единици, колкав е дензитетот, густината на тоа ткиво, и врз основа на тоа ние правиме проценка во која насока ни е составот на ткивото, како ние размислуваме. А да речеме компјутерската томографија и снимка рентгенска каде што се користат X-зраци. Која е разликата? Значи, голема ли е? Голема е разликата. Сепак рентгенот е една стара почетна метода и е ограничена во своите диагностички можности. Со рентгенот, обичниот рентген, кој исто така работи на принципот на користење на јонизирачки зраци, ние можеме да утврдиме промени главно на коската, фрактури. Така, кршеници. Можеме да утврдиме, кршеници. Можеме да утврдиме на рабетниот слоп, оние шилци народно што ги викаат, и да поставиме сомнение дека може би има дискус. Но за туморска промена се користи како почетна. Јас се сеќавам уште од времето на специјализација со професорката, првичната проценка во моментот кога немало магнетна резонанца се правело со обична рентген диагностика, што не учеле нас, значи како се прави. Затоа што може на ниво на коската, па пробив на коската, значи постои начин да се постави сомнение и со рентгенот, но во денешно време компјутеризираната томографија и магнетот ни олеснуваат ситуацијата, и затоа ние гледаме, ова е најверојатно некој тумор, или ако направиме рентген на бели дробови, што многу често нели се прави. Ние ќе утврдиме дека постои сенка во белодробието, но за да можеме составот на сенката, околината околу сенката, сето тоа, потоа одиме на компјутеризирана, така да и рентгенот е корисна метода како почетна во диагностицирање на тие тумори на коските и на белите дробови. Но ако имаме на пример абдомен, црниот дроб, ние кога правиме абдомен, со рентгенот на абдомен можеме да утврдиме само дали имаме слободна течност, ние што нарекуваме, или некоја перфорација на орган, ургентни состојби. Но не може да го видиме ниту црниот дроб, ниту панкреасот, ниту слезинката, за да можеме да утврдиме тумори. Еве, карциномот на панкреасот е една подмолна болест, која симптомите ги дава кога е веќе во доста напреднат стадиум. Него можеме и на ехо да не се види, со ултразвук како исто почетна метода за гледање на органите во абдоменот. На компјутер исто понекогаш, ако е дискретна промената, може, но магнетната тука ќе надополни и со користење на таа дифузија, каде што можеме да видиме баш она што зборувавме, мала промена во почетокот, која и како, ако се открие карциномот на панкреас во многу рана фаза, можеби ќе помогнеме, за разлика од касна фаза, кај што веќе можностите на пациентот, мислам, и прогностички се многу лоши. Имам уште еден гледач. Добар ден. Добар ден, се јавуваме од Тетово. Така, повелете. Поздрав до вашата многу добра емисија, многу важна за пациентите. Ви благодарам. Сакам до докторката едно прашање. Јас во 2020 година сум оперирана од тумор на дебелото црево. И кога ми направи во Скопје професор доктор Дерибан колоноскопија,
ми рече дека во тетово нешто скенирање што ти беше лажно е, ти немаш тумор на дебелото црево, немаш ништо, само имаш некои си хемороидни јазли. И не знам што. После јас дојдов дома, то многу бев болна, страшно. Тоа беше 25 август. Во 18 септември во државната болница во Скопје, тоа значи од август до септември, колку време има, ми диагностирија дека имам тумор на дебелото црево и ми острането е неко, не знам колку центиметра од цревото, 30 ми се чини така беше. И сакам на докторката, дали е можно толку кратко време од ништо да немаш, па потоа да излезе дека имаш бенигни тумор. Тоа е едно прашање и ако можно ова прашање, јас еве 2 години одам редовно, нема више колоноскопија ми вика немаш освен хемороиди ништо е. Дали е можно? Јас 7 пати на ден имам диареја. Дали е тоа нормално, од што ми отстранеа некој од цревото или пак хемороидите знаат да го направат тоа? Така, јас ви благодарам за вклучувањето. Повторно ќе напоменам дека денешната гостинка е радиодиагностичар, па сега во доменот на нејзината специјализираност ќе ви даде одговор. Добро, значи карциномот на дебелото црево може да почне како бенигна промена, како полипоза. И во тој случај потоа да малигнизира самиот полип, така да не знаеме каква била ситуацијата на првиот преглед, на вториот. Во однос на временската рамка е неблагодарно да се зборува, затоа што е премногу индивидуално кај секој човек, од самата генетика, од самиот стил на живот, исхраната, стресот, сето тоа се фактори кои ни делуваат и го забрзуваат растот на карциномот. Така да не би можеле ниту да осудуваме, ниту да судиме на некој дали го имало во август, во септември, не. Би се оградило од било каков коментар на тоа прашање. А во однос на сегашните симптоми кои ги има пациентката, секој опериран пациент треба да се ги прави тие редовно колоноскопии и доколку на колоноскопите кажуваат дека е уредно, веројатно е нешто пореметување од постоперативно на самиот дигестивен систем, затоа што доколку постои нешто ќе се увиди. Хемороидите често знаат да имитираат слика тие крвави столици и многу често се дешава при пациентите да мислат имам хемороиди и да не идат на лекар, да се доиследат, проблемот да е нешто друго. Така. Така да, значи, секоја крварење треба да се иследи, прави небе со методите на гастроентерохепатолозите со колоноскопија, а исто така постои и ние со компјутерот имаме пак виртуелна колоноскопија. Тоа е веќе посовремено. Посовремено. И најчесто го користат пациенти кои имаат фамилиарна позитивна анамнеза во фамилијата и не сакаат да им е непријатен колоноскопскиот преглед, многу го избегнуваат. Ете така. Со виртуелната може да се види истото што се гледа на колоноскопијата? Може да се види, само што не може да се земе биопсија доколку се увиди промена. Значи тогаш повторно треба да се направи колоноскопија. Повторно треба доколку се види за да се земе примерок. Но кои пациенти кои си го прават како скрининг метода, ради како што кажав, X фактори, во тој случај е исто така многу методата полесна, би кажала, апсолутно, да, за оние што има потребен скрининг, убаво да знаат дека постои нешто вакво, само дали има зрачење, еве да ни кажете. Да, затоа што се изведува под компјутер, повторно е со доза на ионизирачко зрачење, но како што кажав, не треба никогаш да се водиме од дозата кога знаеме која е користа на самите компјутери. Секогаш треба да се извага корист и ризик. Да, затоа што на времето од откривање на тумори, со сите овие диагностички модалитети кои ги имаме, штета да се открие во терминален стадиум. Така. Значи, мене ми е многу жал во секојдневната практика која ќе ми дојде пациент кој веќе е со секундарни депозити и со огромен тумор, кај што и онколошкиот третман е баш на палијативен. Ние не можеме да помогнеме. Јас сум го открила, но во толку доцна фаза, кај што која е целта од откривањето.
не може да му помогне. Само раното Затоа диагностицирање дава диагностика, добри ето резултати. така. Јас ќе го замолам следниот гледач да го постави своето прашање најкратко што може, бидејќи имаме само уште 4 минути до крајот на денешната емисија, а треба да одговориме уште на вистина многу прашања кои што се предвидени во денешната емисија. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Голем поздрав и до водителката и до докторката. Благодарам. Ќе ве молам ако сакате да ми кажете вчерашниот доктор, професорот, како се вика и во која болница работи. Така, ви благодарам за вклучувањето, професор Николовски, специјалист, оториноларинголог, хирург, Универзитетска клиника за уво, нос и грло. Ние продолжуваме понатаму. Ке зборуваме дали постојат некакви ограничувања во однос на тежината на пациентите, кога станува збор за магнетна резонанца и компјутерска томографија. Не само за тежината, еве да речеме дали пациенти со бајпас би можеле да направат магнетна резонанца. Да, бајпасот е премостување на крвниот сад, кај што се зема, значи, слободна вена како графт или сетото и апсолутно не е контраиндикација за снимање со магнетна резонанца. Значи, пациенти со бајпас слободно може да се снимаат во магнетна. Кој не може да се снима? А пациент кој имаат пейсмейкер, тој е електростимулатор на срцето кој се поставува, но во денешно време се поставуваат посовремени кај што претходно заедно со нашиот електрофизиолог, тој прави значи адаптација на самиот пейсмейкер за да може и кај тие пациенти да се направи снимањето. Затоа што магнетната резонанца има своји ограничувања, како што веќе споменавте, веројатно наредно би сакале да зборуваме и за Апсолутно за тоа. Апсолутно, да, кои се контраиндикации. Постојат апсолутни и релативни контраиндикации за магнетна резонанца. Порано се користеле материјалите кај ортопедските помагала, ако ги користеле, значи биле со такви својства да пациентите потоа не може да влезат во магнет. Во денешно време пациентите кои имаат значи протеза на колк или некој штрафови, сето тоа се титаниумски, но ние мора да имаме потврда од операторот за составот на материјалот, затоа што доколку внесеме пациент, например ако внесеме пациент со пейсмейкер, а не се претходно адаптира пейсмейкерот, пациентот значи ќе да почине. Да, апсолутно. А што ако има некој парче метал, да речеме, во забите, нели? Значи парче метал како дел од вилицата. Кога ќе влеземе во магнетното поле магнетизира, доаѓа до загревање на тој метал. И може да дојде до опекотини или изместување на позицијата на тоа парче метал во телото. Како магнетот што привлекува на надвор. Така, баш затоа магнетно поле значи го привлекува. И затоа е секогаш земање на анамнеза. Исто така, ако имаат пирсови по телото, па дури тетоважи читав дека тетоважа, да, сегашните бои кои ги користат, не, претходните што ги користеле во минатото некој состав имале со живини бои. И тие исто така може да се направи опекотина на тој дел од телото кој што е тетоважата. Значи затоа треба да се внимава на тоа. Затоа, значи согласноста која пополнуваат пациентите ги содржи сите овие прашања, кои ќе кажат зашто не прашувате, затоа што за безбедноста на пациентите мораме да ги знаеме сите податоци, се што е ставено кај пациентот, од каков состав, дали можеме да го внесеме во магнет или во не. За разлика од магнетот, кај компјутерот немаме такви ограничувања. Споменавте и ме прашавте во однос на тежината. Да, има ограничување и кај компјутерот и кај магнетот. Прво, самата маса имаме определена тежина до која тежина на пациентот може да го прими. Понекогаш може би кај магнетот пациентот не е толку обезен, но делот од телото кој го снимаме, да кажеме колено, е едно огромно оттечено колено кој што самиот коил не го собира коленото. Затоа што рековме се става коленото во коил. И тогаш ние се адаптираме со некои флекси коилови, пробуваме дали ќе успее, затоа што ни е битно да имаме сигнал од делот од телото кој го снимаме за да добиеме добра слика, а со тоа ние да дојдеме и до правилна дијагноза кај пациентот. Или пациентки кои снимаме дојки, ако имаат огромни волуминозни, дојките се ставаат во коил кој е како калап. Понекогаш не ги собира така да значи има ограничувања и тежината, а и самиот орган во. Докторке, навистина ви благодарам за денешното гостување. Многу корисни информации за гледачите поврзани со начините за снимање и детектирањето на болестите и општата здравствена состојба на пациентот.
Ви благодарам и на вас, секогаш ми е драго кога сум ваш гост. Се надевам дека повторно наскоро ќе бидете дел од Телма амбуланта. Се надевам со некои интересни теми, ќе се дружиме. Почитувани, ова беше се во денешната емисија реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имете пријатен ден.